Добре дојдовте назад, сега е време за нашиот следен час, за 8 оделение по биологија, Точно така. Да, ама мислам дека помина доста време и на наставничката и треба малце вода да се напие, да се одмори, Се разбирам. за да може да продолжи со часот. Така е. Благодарам многу. Најубавата лекција. Впрочем, биологијата е многу убава наука, така да ова е една од поубавите лекции, бидејќи ќе се запознаеме со животинското царство. Одлично. И тоа со животни кои што ги знаеме. Одлично. Да. Денешната лекција е класифицирање на рабетниците. Минатиот час зборувавме за групирање на организмите. И сега стигнавме, нели ви кажав дека ќе имаме посебен час за животните. И денес ќе се запознаеме со 5 класи кои што спаѓаат во рабетници. Можеме да почнеме со првиот слайд. Еве како се групирани 5 класи со фотографии под секоја класа: риби, водоземци, влечуги, птици и цицачи. Сите овие рабетни животни имаат одредена карактеристика, имаат рабетник во своето тело, затоа спаѓаат во оваа група и се сложени организми. Во последните спаѓа и човекот, но ќе стигнеме и до таму. Може следниот слайд. Еве првата класа. Класата риби, и многу интересно за неа дека има рибата е поделена на глава, труп и опашка. Живее каде? Во вода. Плива со Перки. така, има 7 на број, 2 се парни, значи градните и стомачните се парни, грбна, опашна и подопашна се непарни перки. Како дише? Шкрги. Преку- Жабрено капаче. Преку жабри, на македонски. Да. Жабри, да, Така. точно. И каков облик има? Се вика хидродинамичен. Значи како чуновите, како кајчињата, така и бродовите се направени за да може да ја сечат полесно водата, да нема отпор многу при движењето, да бидат брзи. Освен тоа, дали некој сте фатиле риба? Да. Каква е? Лигава. Лизгава, да. така. Значи, лизгаво тело, бидејќи има многу жлезди кои што лачат слузава материја. И стргунки се тие паричките што се однадвор, нели? Се налегнати една до друга, само за да може рибата да се намали отпорот при движење. Можеме да одиме на следниот слайд. И еве повторно се напишани тука сите ги кажавме, без да гледаме, без да дзиркаме. Така. Може понатаму да одиме. Понатаму. Треба да ги групирањето нивно понатаму да го објасниме. Се поделени во 2 групи, рскавични риби и коскени, во зависност од тоа каков е рабетникот. Ако е рабетникот изграден од рскавица, спаѓаат во групата на рскавични риби. Ако не, во групата на коскени риби. Но видете разликата во видови. 20.000 видови има коскени риби. Така. А раскавични 500 видови. Така. И гледате тука колку малку представници има. Мислам, ние сме ги одбрале овие кои што се најкарактеристични. Кои што ги знаеме, да им бидат на учениците поедноставно. Така. Ајкули и И ражи. Ража или раја се нарекува. Знаеме како изгледа тие, како трапез што се сплескани како трапез. Тука имаат само едно. Ете така имаат опашка. Ете така. Додека коскените риби се групирани на други 2 подгрупи, сладководни и морски. Па морските ги знаеме, сите оние што ги купуваме, нели, некош замрзнати, некош во конзерва, како туна, сардина, скуша. И морското конче треба да го спомнеме дека ако се нарекува конче, сепак спаѓа во риби, во класата риби. Сакам да ги споменеме нашите риби кои што ги има во нашите води и езера. И знаеме некој од нив. Дали некоја ви е непозната од овие кои што ќе ја прочитаме тука? Јагула, беловица, сом, клен, крап, мрена, пастрамка. Сите ги знаеме. Сите ги Знаеме знаеме. и каде Но живеат. убаво е децата да ги знаат затоа што ги има кај нас. Можеме да одиме по следниот слайд. Втората класа водоземци. Самото име што ни кажува. Дека и живеат и на вода и на земја. Точно така. Први организми, први рабетници кои што го освоиле копнениот простор. И тука имаме 2 вида, 2 групи на водоземци. Едните се наречени безопашести, а другите се опашести водоземци. Дали некој од овие организми не ви е познат? Што е тоа таму, камелеон? Не можам да видам. Ова? Да. Ова Не. е
човечка рибка. Човечка рибка. Тоа ми е непознато. Добро. Ова е дождовник и жаба. Прво да ги кажеме карактеристиките. Да. Однадвор кожата е влажна, постојано и има потреба, водоземците имаат потреба да влезат во водата за да биде постојано влажна кожата, бидејќи дел од дишењето се остварува и преку кожата и преку бели дробови, бидејќи веќе атмосферски воздух користат. Најкарактеристичен представник е жабата во безопашести водоземци и еве ги примерите: барска, крастава и лисна жаба. И важно е да се каже дека се развиваат по пат на метаморфоза. Дали тоа сте го слушнале до сега? Да, го имам слушнал. Полноглавец, јајце полноглавец, млада жаба со опашка и возрастна жаба без опашка. Так. Тоа е што значи метаморфоза, дека органите и ткивата комплетно се менуваат. Ако полноглавецот живее во вода, диша на жабри, има опашка и наликува многу на риба, во следниот фаза, кога ќе биде млада жаба или возрастна жаба, веќе има бели дробови, значи комплетна трансформација доживува и заради тоа се нарекува тоа метаморфоза. Следните се дождовници, живеат на поладни места, на планините, имаат вакви интересни точки и затоа името му е нели дождовник, малку ладно и кога е дожд и многу силен остар звук испуштаат такви се организмите. И ова ми е многу интересно да го објаснам заради тоа што човечка рибка не заради тоа што наликува на човек, туку гледате бојата на кожата каква е, многу наликува на тенот на кожата на човекот. На кожата на човекот, да. Но е водоземец. И изгледа кој има рачиња. И јас умеам да им објаснам, да ги натерам учениците да истражуваат, односно да им дадам за задолжение да истражуваат за човечката рибка. Каде ја има? Ја има најмногу во Словенија, но каде нека истражат. Интересно е за Тоа е убава домашна задача. Така. И да напишат некои карактеристики кои што ги има ова човечката рибка, така. Следно? И тука ни се карактеристиките напишани. Значи сите овие нешта ги спомнавме. Може да продолжиме. Класа влечуги. И тука повторно името ни кажува нешта. Влечуги, се влечат. Точно Како така. змијата и таа. Точно така. Гуштери, змии, желки и крокодили. Почнуваме сега со попознатите, уште попознати организми, покрупни. И во групата гуштери спаѓаат зелен гуштер, сив гуштер, игуана, камелеон и варан. Овие ги нема кај нас, ги има во тропските области. Кај нас го има зелениот гуштер и сивиот гуштер, ни се познати. Змии. Треба да го кажеме, групирањето дека има отровни и неотровни змии. Така. Да ги научиме дека се отровни. Поскокот. Го има кај нас, да. Точно така. И шарката. Поскокот има како рокче на предниот дел од главата, така се препозна. Белоушка, таа во Охридско езеро ја има, кај ушите има како бели точки, затоа се вика белоушка. Ама таа не е отровна? Не е отровна, така. Смок, исто така неотровен. Неотровен удира со главчето. Ке се вратиме брзо. И натаму имавме кобра. Така. Чекај да видам. Добре. Еве сме. Така. Кобра, која што е отровна, и најпозната е таа кобра очиларка од Индија, која што кога ќе ги рашири горниот дел ребрата, така, од позади има и се појавува шара како очила, и затоа се вика кобра очиларка. Питонот и анакондата се најголеми змии на светот, може да достигнат должина и до 12 метри, но не се отровни. Тие на друг начин се исхрануваат, се обмотуваат нели околу животното, го стегаат, така, и на таков начин ги убиваат за да може да се исхранат. Желки може да бидат и морски, и копнени. Има кај нас, познати ни се. Не би се задржувала многу на нив, знаеме како се, но интересна е оваа джиновската желка, која што може да достигне големина до 200 килограми и старост до 150 години. Да. Живее на Галапагос, на Галапагоските. И само таму, нели? Да. Така. И на крајот се крокодилите, најсложени од сите влечуги, заради тоа што срцето е 4-делно веќе. Тие имаат тука 3-делно срце, а кај
крокодилите имаме четириделно срце, односно веќе срцето е сложено, еволуирало и имаме две предкомори и две комори. Кај сите други, кај овие, кај влечугите, имаме две предкомори и една комора и малку се меша крвта. Затоа не може да ја одржа телесната температура постојано. И да ги кажеме, нели, алигатор, кајман и нилски крокодил. Алигатор во Америка, кајман во Азија и нилски крокодил во Африка. Добро. Кај нас нема. Кај нас немаме среќа. Само во зоолошка Среќа, градина. И еве, суво тело имаат, рожни плочки на телото. Тие се тие специфични карактеристики кои што ги Крвта им е ладна цело време, или не? ја одржуваат според надворешната температура. И затоа во зимскиот период нели ги нема, туку штом се зголема температурите во природата, излегуваат, така. Се размножуваат преку јајца. Еве, поикилотермни животни, тоа значи дека не ја одржува, имаат променлива температура и важно, диносаурусите потекнуваат, се предци на влечугите, многу од децата многу ги обожаваат диносаурусите и така сакаат супер факт. да направат поврзаност помеѓу овој дел. Четвртата класа е класата птици, поделени се во три групи: тркачи, пливачи и летачи. Карактеристично за нив, ги знаеме карактеристиките, што имаат на главата, на нозата, канџи, точно така, со што е телото, Пердуви. така, Обмотано. изгледот, обликот на телото, ќе кажеме сега бидејќи воздушниот простор го освојуваат, ако кај рибите беше хидродинамично, овдека ќе биде Аеродинамично. точно така. Динамично. Ете така. Значи тоа се карактеристики, општи карактеристики за сите, за класата птици. Кај тркачите имаме закржлавување на крилјата, за сметка на тоа зајакнување на нозете и затоа спаѓаат во птици тркачи. Например, нојот има само два прсти, И многу е брз. да, за да се намали отпорот, да не му сметаат другите прсти во превод. Има и во Австралија и во Нов Зеланд. Во Австралија ему се нарекува, а во Нов Зеланд киви дури е национална птица, па дури на знамето го имаат или на грбот, не знам точно, знам дека име национална птица и така го имаат ставено како заштитен знак на државата. Птици пливачи, пингвинот само на Антарктикот. Најубав кралскиот пингвин се разликува од другите по таа портокалова боја во горниот дел на телото. А нема некои што имаат малце како... Има и такви, Како да, рачињата, тие се други како видови. косичка, Да, да. но ова е најубав и најкрупен. И карактеристично дека пердувите личат како влакна, се слепени за кожата и се обложени со големо количество на лојна материја за да се спречи пробивањето на ладната вода во внатрешноста на телото до кожата за да не измрзнат, нели? А се хранат со ловење на риби. Така. Птици летачи, многу убави представници. И тука би се задржала само на еден интересен факт. Ајде да ги видиме птиците пејачи. Врапче, славе, ластовица. Чавка, гавран, страчка. Интересно, да. Не значи дека треба да има прекрасен Голем звук некој за да талент за да биде пее. точно така, но бидејќи испушта таков звук. Како ја што сакам да пеам, не знам да пеам, ама Ете, сакам, можеш мили да брате, бидеш си пејач. пеам. Ете така. Така. Наставнички, јас мислам дека треба да им дадеме една домашна задача на децата по биологија и потоа да продолжиме на следниот час. Остана класата цицачи, која што е многу голема да, класа. добро, ајде. Не се стигнува, не знам, ако имаме малку време да барем кратко да Може, да се ајде, објасни уште последната класа, уште еден слайд може. Аха. Да. Цицачи. Цицачи, класата цицачи, важни основни карактеристики се дека имаат влакна по кожата, односно крзно имаат. Така. Самото име ни кажува цицачи, имаат млечни жлезди, имаат млечни, потни, лојни жлезди, мирисни жлезди, но најважни се тие млечните, бидејќи се исхрануваат малечките преку млекото од мајката. Затоа и целата класа така се нарекува. Во едната група спаѓаат цицачи без плацента, во другата цицачи со плацента. Мора да се објасни што значи плацента. Плацента значи врската помеѓу ембрионот, бебето и мајката. Значи тоа е орган кој што се создава во моментот на развитокот на ембрионот во матката на мајката. И преку факт, тоа ќе го кажам, мислам преку интересен факт, кенгурите ги раѓаат малечки
малите кенгурчиња ембрионите, 2 сантиметри само, а потоа ќе го земат и го остават во торбата каде што има млечна жлезда и тоа си расте и си живее додека се осамостои за само да може да живее во надворешната средина. Да. Тоа значи дека нема плацента. Овие сите други се плацентални Со цицачи плацента. и мораме да нагласиме, бидејќи кратко ни е времето, имаме многу за зборување, ова е многу голема класа, многу убава класа. Може само слайдот следен да видиме што има. Дали беше овој последен Или може би има уште еден? Да. Значи има многу, сите оние што ги знаеме ние, сите тука спаѓаат, се групирани биолошки. И сакам само малку да кажам за мајмуните, за примати. групата примати, редот примати, каде што спаѓаме и ние. Нели, еве како одат полумајмуни, најпрости, Лемури. Сега ќе го лемури, вратам тоа. потоа да, Еве сме. ете така. Лемури, потоа мајмуни, Бабун, павијан, резус, мајмуни и така натаму. Човеколиките се тука, 4 кои што се спаѓаат во групата на човеколики мајмуни. Шимпанзо, орангутан, гибон, горила и на крајот е човекот, Homo sapiens, како најсовршено живо суштество кој што се наоѓа на врвот на пирамидата, на дрвото на еволуцијата и на развитокот. За домашна, нешто што најмногу впечаток им оставило од целата презентација. На вас што ви остави, например? Што ви Цицачи. Човечката риба и ова гибон, кога ќе стигнам дома ќе проверам каков е тој мајмун гибон, не сум запознаен. Ете така. Ви благодарам, наставнички. Благодарам и на вас. Сега ќе одиме со еден краток джингл, па потоа следи следниот час по биологија повторно. Се гледаме.